Са да сама го повика Никола Груевски да го почитува уставот и лично да дојде од Собраниска говорница да образи оставката. Тоа е единствениот начин каде законодавниот дом може да ја констатира, вели Костадинов. Каде е одговорноста пред граѓаните, каде е патриотизмот лажен кој што го пропагира ВМРО ДПМН? Никола Груевски како пратеник има обврска да се врати во државата, има обврска да се одлежи казната согласно во транспарентна судска постапка донесена и секако доколку има намера да си поднесе оставка во собранието од пратеник. ВМРО ДПМН е тврди дека има и друг начин за поднесување оставка. Тоа е лична одлука на почесниот председател Никола Груевски, се случува во амбиент во кој што добро ви е познато, кога човекот е одсутен од парламентот повеќе од 6 месеци со тоа што има политички азил заради политички прогон во Република Македонија. Дали ќе може да ефектуира оставката со оглед на законските, веројатно постојат начини тоа да биде испратено по пошта или на било кој друг начин на кореспонденција. Наредната недела ќе биде закажана пленарна седница на која пратениците ќе расправаат по извештајот на комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања, која даде зелено светло за одземање на мандатот на Груевски. Тој пред два дена преку Фејсбук ја најави оставката со образложение дека не сака поради него партијата и пратениците да бидат изложени на притисоци, лажна пропаганда, на непријатности и медиумски линч од страна на владата. Во Будимпешта е повеќе од 6 месеци кога требаше да биде притворен за предметот СЈО.